За да се добијат високи приноси и богат род, земјоделците постојано мора да ги почитуваат задолжителните агротехнички мерки во сите временски сезони. Токму затоа, од особено значење е прехранувањето на растенијата со така наречени микроелементи. Тука само ќе не бројам што е бакарот, цинкот, молибденот, железото, сулфур и така натаму, значи основни МПК елементи што се како основна храна, овие се многу важни за вистински правилен раст на растенијата. Тие ги има во почвата, не да ги немаме ги тоа со редовно плодоносење, културите ги исцрпуваат и за 2-3 години земјата, ако не се доволно ѓубри и квалитетно, како што треба да ѓубрува, за 2-3 години почвата ќе стане посна, сува или неспособна за производство, за давање на било какви плодови. Според Иванов, микроелементите се всушност витамините на растенијата. Доаѓа оно другото, заследувањето, лошето, доаѓаат витамините, доаѓаат минералите. Значи тоа се тие микроелементи кои се во мали количини користат, меѓутоа се многу неопходни. Значи тоа е толку се важни што едноставно буквално треба драги пријатели, да сватите дека нема земјоделие без користи на овие микроелементи. Затоа толку нагласувам чак повеќе пати дека неопходни се и мора да се применуваат. Ако тоа го правиме редовно, секоја година ќе има род, секоја година ќе има квалитетен род и овоштарникот ќе раѓа многу години. Инаку според агрономот Иванов, прехранувањето треба да се прави најмалку 2 до 3 пати во текот на годината, односно со фолијарни ѓубрива кои ги има во сите земјоделски аптеки.